На вториот ден од меѓународната манифестација Петровденски конаци 2015 се реализира ликовниот перформанс под наслов Арт варијации. Ликовни творци од Македонија и странство, учесници на годишниве конаци, твореа на кеот на Кочанската река, пред очите на кочанската јавност. Еве, ова вечер по четврти пат сме во Кочани, како започнаве со овој вечерен перформанс, наречен Арт варијација. Ова вечер ќе творат пет сликари од Република Македонија и Република Србија и децата од ликовното студио при Центарот за култура Бели мугли во Кочани. Инаку тука се моите драги пријатели од Ниш. Оваа година се одлучивме со организаторите да повикаме гости од Дененград, тоа е од Република Србија, од Ниш. Тука се Невека Стефановиќ, Марија Алексиќ и Никола Брадиќ, сликари од, тука ќе биде вашата сограѓанка Александра, тука се децата од ликовното студио. Ќе се работи на слободна тема, ќе пробаме да ги анимираме посетителите што ќе дојдат вечерва на оваа манифестација да се претставиме. Таму некаде во недела, како е по планот и програмата, ќе бидат претставени пред кочанската ликовна публика овие дела кои ќе бидат создадени и ќе има една новина оваа година. Се трудиме да секоја година нешто ново внесеме во оваа програма. Тука ќе биде презентација на гостинката од Ниш, Невена Стефановиќ, со еден број на своји дела. Организаторот и реализатор на манифестацијата Петровденски конаци 2015, Националната установа Центар за култура Бели мугри од Кочани, задоволен од почетокот на манифестацијата и реализација на предвидените содржини. Арт варијација, ликовен перформанс, кој е четврти по ред, за кој веќе размислуваме подолго време да добие нова некоја друга димензија, но сега за сега останува тоа што е во моментот на располагање. Значи, оваа година имаме на располагање гости од Република Србија, значи тоа се уметници, тројца уметници, значи тука ни е покрај уметниците од Србија, тука ни е и постојаниот наш гостин, кој е на некој начин и еден од помагателите на самата манифестација, тоа е Мирослав Тенасиловски Мики. Тука е и нашиот ментор на нашето ликовно студио, значи магистар Александар Сандева, значи дечињата од нашето ликовно студио, значи на еден начин сакаме повторно да направиме еден спој меѓу уметниците и јавноста во Кочани. За вечерва во рамките на програмата е предвидена изложба на карикатури на Бугарската асоцијација на карикатуристи ФАКО, која ќе биде отворена во салонот Фоае на Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани.